Сакам да информирам јавноста дека вчера успешно заврши продажбата на старата општинска зграда. Продажната цена е 169 милиона 045 денари. Купувач е Quality High School од Америка, значи тука ќе имаме странско училиште. Со ова општина Карпош обезбеди средства од надвор, значи странска инвестиција од скоро 2 милиони и 800 илјади евра. Овие средства ќе бидат наменети за реконструкција на училиштата во Карпош. Прво училиште со кое што ќе започнеме со реновирањето, темелна реконструкција, ќе биде токму ова училиште, Братство, во кое што учат ученици и од албанска и од македонска националност, и во ова училиште ќе потрошиме 55 милиона денари. Веднаш потоа се започнува со реконструкција на основното училиште Христијан Тодоровски Карпош, на основното училиште Вера Циривири Трена, на Лазо Трповски и помали средства ќе се одвојат и за останатите училишта на територија на општина Карпош за потреби дали за преориентирање на нов начин на греење на гас или пак на нафта, или пак таму каде што имаме проблеми со прозорите, фасадите и крововите. И во исто време на три градинки на територија на општина Карпош ќе ги замениме азбестните кровови, ќе ги замениме прозорите и ќе направиме фасада. И дел од овие средства исто така ќе бидат наменети за отпочнување со градба на новата општинска зграда, која е на старата локација, која се наоѓа во Карпош 3.